Сега кога сме кај Скопје, вие секој ден возите, така? Во овој град. Да, по цел ден, од сабајле до вечер. Така. И ноќе понекогаш. И каков е овој град за вас? Како го чувствувате? Град, најубав, го чувствувам пулсот негов. Така. И чувствувам улиците негови. Неговите жители. Да, ова беше многу поетично. А сега ќе изрецирам една моја поезија. А, може. Те возев по водњанските улици до спроти Градежен. И мечтаев да ти ги кажам најубавите зборови за кои знам, но не се осмелував, мислејќи дека тоа ти ќе го направиш. Сега се смеам сам на себе си и говорам празни зборови. По водњанските улици цутеа багремите, а ние се држевме за раце и валкавме по тревите. Ти замижуваше, а јас те допирав по косата, телото и бакнував по челото. Децата пееја: „Лет, лет, бубамаро, донеси ми гости.“ А јас ти шепотев: „Те сакам.“